Кој е виновникот за ово однесување? Според мене, тоа се родителите. Помисла дека може да постои свет без булинг е само утопија. Едно од решенијата е токму комуникацијата. При тоа сум дел од клубот за ненасилство во нашето училиште и врснички медијатор. Последните анкети покажуваат дека од 150 анкетирани средношколци, секој трет бил жртва на булинг. Повеќе од две третини од нив биле сведоци на врсничко насилство. Вербалното дебела, тегла, идиот лесно станува физичко малтретирање, а последиците често се трајна траума. Булингот во нашата земја помеѓу малолетниците е многу почест отколку што ние можеме да си замислиме. Конкретно, јас сум била многу пати сведок на такви неубави настани, каде што деца ги малтретираат своите врсници или помали од нив. Јас во животот мој имам забележано булинг, имам осетено и на моја кожа и мислам дека секој некогаш во животот ќе осети, бидејќи булингот од секогаш постоел и секогаш ќе постои, не може целосно да се искорени, може само да се намали. Иако во последно време не сум била сведок или жртва на булинг, свесна сум за многу такви ситуации кои што се случуваат во живо, а најчесто на социјалните мрежи. Во поглед на застапеноста на насилството, би кажал дека е доста присутно и секојдневно нешто. Се случува особено често во последно време на социјалните медиуми или по групите помеѓу учениците. Меѓутоа, некогаш не само што е видливо изразено, туку е невидливо, односно се случува, а ние не можеме да го препознаеме. И тоа е уште пострашно, затоа што тоа постепено се случува, а никој не му обрнува внимание, затоа што мислиме дека можеби е шала, шега или не е толку страшно. Кој е виновникот за ово однесување? Според мене, тоа се родителите. Бидејќи ако родителот не му укаже на своето дете дека не е во ред да извршува насилство врз други деца, тоа дете нема да се смени, ни самото себе, а нема ни да помогне и да укаже на други деца дека тоа не е во ред, дека не е во ред да малтретираш некој поради нешто што ти сметаш дека не е во ред. Постојат многу причини за булингот, како моќта, популарноста, одмаздата, да се справат со некои свои домашни проблеми, задоволството, булинг ради предрасуди и притисокот од врсниците. Но на прашањето кој е причинител на ова, да, може да се каже само човекот кој што го врши булингот, но ниеден човек не се раѓа лош, туку станува лош со текот на времето и на тоа сѐ влијае домот, воспитанието, кругот на пријатели, општеството само во кое што растела индивидуата, и поради тоа е многу тешко да се каже што е самата причина за булингот. Најпрво сметам дека булингот потекнува токму од домашната атмосфера или пак општеството во кое што се развива човекот како индивидуа. А понатаму се основа врз љубомора, омраза, можеби разликите како што е полот, сексуалната ориентација и дефинитивно финансискиот, социјалниот статус на едно семејство. Во поглед на зошто тоа се случува, секогаш има различни фактори кои влијаат, меѓутоа е важно дека никој не се раѓа насилен или никој нема предиспозиции да се однесува на одреден начин, туку едноставно општеството, нашето опкружување не прават такви какви што сме. Сметам дека одговорноста во целата состојба и во нашата заедница зошто се случува повеќе или помалку насилство е дека луѓето околу нас не изградиле такви какви што сме. Е, сега тука ни влијаат родителите дома, друштвото, училиштето, опкружувањето каде излегуваме, со кого излегуваме, луѓето кои ги гледаме на телевизија, кои претставуваат некаков пример за нас и многу други луѓе на кои им се огледуваме и така натаму и така натаму. Решението за овој проблем сметам дека треба да дојде од родителите, бидејќи, како што кажав, родителите треба да му укажат на своето дете зашто тоа не е во ред и зашто не треба да го прави тоа. Значи, треба да се превземат повеќе чекори за да се намали булингот. Прво мора да се даде конкретна дефиниција за булинг, бидејќи не секоја навреда и не секој инцидент е булинг. Потоа треба сите училишта да одржуваат предавања со кои што ќе се зголеми свеста околу ова прашање и докажано е дека училишните организации за превенција на булинг го намалиле за околу 25 одсто. Исто така треба да се воведат и казни нормално за булинг, и што е најважно од се, да се пријавува. Многу мал дел од луѓето кои што се булинувани пријавуваат, а уште помал дел од тие кои што забележале булинг пријавуваат и поради тоа треба да се поттикне самото пријавување. Едно од решенијата е токму комуникацијата и меѓусебната соработка меѓу младите и луѓето, затоа што тоа е единствениот начин да се прифатиме меѓу себе и нашите разлики, како што спомнав претходно. Важно е да почнеме да работиме повеќе на толеранцијата кај учениците или кај малолетниците. Важно е асертивното однесување. Еве, лично од мој пример, јас прво, кога ќе се најдам во ситуација каде што не ми се допаѓа односот со другата личност, пробувам да ги разгледам неговите потреби, зошто тој би се однесувал на начинот кој се однесува, потоа моите потреби, што ми треба навистина мене, и заедно да видиме како можеме да соработуваме, односно да бидеме на некој ниво каде што нема да има недоразбирање и конфликти. За најголемиот број случаи на булинг немало никаква причина, но има многу причини да го спречиме. Можеме ли?